и Медведев и така натаму. И сега дојде време да сум малку слободен, имам една ексклузива за вас, која сакам да ја споделам со вас, да се имате информација. Да се мои извори, по многу голема мерка им верувам, дека е ова што ќе ви кажам точно, сега секако постои процент да тоа делумно негде нешто, но во принцип мислам дека е апсолутно точно. На крајот на криштата е доколку се сака да се дојде до вистина, да се потврди ова или да се опровргне, многу лесно може да се направи тоа, бидејќи се работи за прашања кои се поставуваат на јавни институции, државни институции. Имено оваа држава, оваа власт, ова правосудство и провладините медиуми во овој апартеид кријат од нас многу работи, кои отпосле излагаат, многу доца излагаат, некои може би веројатно никогаш нема да ги дознаеме, па така и оваа работа. Имено, осуденикот, криминалецот, медиумскиот рекетар, Маријан Стаменковски, познат како Маријан Доказ, кој се наоѓа во притвор во Шутка по првостепената пресуда дека е виновен со затворска казна на 3,5-4 години, колку и да е, за кој се тврди дека веќе подолго време неговата сопруга не го посетува. И кога ќе стане збор за неговата сопруга, секој се сеќа на еден градоначалник од Источна Македонија и истиот тој Маријан, каде што под балконот, под прозорот на хотелот викал по сопругата, врати се, дојди, излези од собата и така. Меѓутоа, да се вратам на ова главново. Велам кој е во притвор во Шутка и како што се прави при секој претрес, се одземаат предмети кои се доказна постапка и пред се одземаат телефони, мобилни, лаптопи, компјутери и така натаму. Како и при сите им, кај мене кога влегле одземале и кај било кој. И сега тамо форензика, полициска работи, открива и така натаму. Да, во компјутерот, а и телефонот, пред се во телефонот, пронајдени се нарачки, значи текстови во компјутерот и во телефонот, нарачки до него за објави на неговиот контраверзен портал, значи да објави он, а нарачките били испратени од телефонски броеви на двајца обвинители. Значи, двајца обвинители, обвинител и обвинителка, му праќаат на Маријан Доказ текстови, меѓутоа и слики, кои треба тој да ги објави во корист на овие обвинители, а на штета на нивните непријатели, противници, колеги, не знам што. Значи, текстови кај Маријан Доказ, а земајќи предвид дека се најдени големи пари кај Маријан, значи тоа е и плаќано од овие што нарачувале. Текстови се испраќани од телефонските броеви на Сашо Рајчев, поранеше шеф на Скопското обвинителство, кој многу одвратни работи вршеше во корист на оваа власт. И нарачки се пратени од телефонскиот број на супер популярната и така атрактивна Фатиме Фетај, пола албанка, пола црногорка.
Инако сега двајцата се обвинители во Вишето обвинителство во Скопје. Нарачките биле со текст, со фотографии, се компрометирале суди, значи колеги од правосудството, се компрометирале обвинители и други јавни личности и личности од јавниот живот, од политиката. И изворите во истрагата, сега ќе ви кажам и натаму како иде, од тие извори се дознава дека директен таргет на овие двајца обвинители биле колеги обвинители кои конкурирале на огласот за избор на обвинители во Вишето обвинителство, меѓу кои е и сега актуелниот виш јавен обвинител Мустафа Хайрулахи. Потоа биле текстови нарачки за да се блати Ленче Ристоска, Бурим Рустеми, судијата Ѓоко Ристов, Енвер Беџети, една бескрајна листа за кои Сашо Рајчев и Фатиме Фетаи правеле текстови и слики му ги пратиле на Маријан Доказ за тој да ги објави во Доказ. Много јако. Имало текстови и слики, пред се текстови, против јавниот обвинител Љубан Риовевски, против актуелни членови на Советот на јавни обвинители. И преку тие текстови и објави, компрометации, обвинителите Сашо Рајчев и Фатиме Фетаи сакале да ја елиминираат својата конкуренција, амбицирани да добијат подобри шефовски позиции во вишото, значи во државното јавно обвинителство. Значи, дворски игри, подметачини на гноеви од луѓе, кои меѓу себе колегите кои ги среќаваат во лифт, во ходник, на состаноци, на колегиуми, ги местеле преку рекетарот Маријан Доказ. Страшна нова. Целокупниот материјал, инако овој, за кој е зборуван, кој е откриен од компјутерската форензика на МВР, кој е декодиран, односно преснимен, целокупниот материјал е доставен и до вишиот јавен обвинител на Скопје, Мустафа Хайрулахи, кој пак за обвинителите Фатиме Фетаи и Сашо Рајчев поднел иницијатива за нивна одговорност и разрешување, иницијатива поднел до Советот за на јавни обвинители. Меѓутоа, не само тоа, поднел и кривични пријави за нивна одговорност. Да одговараат, да одат во затвор Фатиме Фетаи и Сашо Рајчев. Инаку, ако ги следите настаните околу бирање, обвинители, совети, судски, ова, она, апелација, врховни, секакви, ќе забележите амбицијата на Фатиме Фетаи и ќе забележите дека одеднаш се повлекува, па така да главна причина зошто Фатиме Фетаи ја повлече својата кандидатура за шефовско место за виш јавен обвинител, на кое место беше реизбран обвинителот Мустафа Хайрулахи, е токму оваа афера. Ова се интересни информации, лесно проверливи. Повелете, заинтересирајте се. Па, постои можност да кажете не, Миленко не беше управо, а постои можност да кажете уште еднаш Миленко прв објави и прв беше во право. Ве поздравувам оваа вечер, петочна, ви посакувам убав викенд. Чао.